Безрегистриран лек во земјава со тешка постапка за диагностицирање и уште потешка за лекување. Со овие проблеми се соочуваат луѓето со пулмонална хипертензија. Исклучително ретка болест од која во Македонија се регистрирани само десетина пациенти. Поради лекот кој е скап и кој е многу интересен за јавноста и за луѓето што треба да го пијат виагра, пошто тоа е основниот лек за да се прошират пулмоналните артерии, за ние да имаме кислород. Тука малку станува табу тема и за пациентите, не знаат ни докторите. Ѓурѓица веќе 3,5 години се соочува со болеста. Како председател на асоциацијата Момент Плюс, состанатите активисти се којдневно работи на подобрување на условите на болните од оваа ретка болест. Успеавме да се направи протокол, конечно, за што е тоа со што оваа болест се лечи, меѓутоа во моментот, сега уште пациентите значи чекаат, лекот се набавува секој кој како се снаѓа, дали преку донации, дали од приватни буџети или па дури и шверцуваме. Во знак на поддршка на луѓето со пулмонална хипертензија, членови на Сдруженијето Зелен рај ќе го искачуваат врвот Лютага на планината Кадијица. Под мотото, качи се на врв, земи здив за живот. Намерата за подигнување на јавната свест ја поддржа и Општина Чашка. Да кажеме дека меѓу нас постојат луѓе кои со многу ретка болест, кои што секој ден се борат за нивниот живот. Кои што секој ден не знаат како да го преживеат тоа. Дека ќе стоиме позади нив, ќе направиме се барем малку да има леснина. Ние имаме две воздушни бајни во наша општина. Значи, токму нешто што им е потребно на овие луѓе. Можда на Балканот ги има и на други места. Меѓутоа, во поранешна Југославија, значи тие двете бањи во Горно Врановци и во Јасеново биле рангирани како едни од најдобрите. Пулмоналната хипертензија е болест чии симптоми се губење здив, болка во градите, несвестица. За да им се олесни животот на болните, потребно е болеста да се третира соодветно и навремено.